Утрина во 8:30 пристигна полицијата на проверка и да провери дали е мојот син тука, односно Јане Ченто. Дојде, проверија, тука беше, не не известија зошто се, како се. После дојдоа инспектори и тие, јас заминав на работа, меѓутоа тие останале тука и ми се јавија дека дојдени се да земат, притвора повторно во Шутка. Наводно не се придржувал на препораките од судот. Меѓутоа имаме ние снимки за тоа дека тој не е излезен од тука. И ќе ги молам да докажат тие како се известени дека тој го напуштил местото на, мислам, домашно притвор. Но бил излезен на 30 март од 11:10 до 11:40. Гарантирам дека тука, да, имаме и камери во тој период, може да се врата камерите, да се види снимката дека дома беше. Имаме тука отворена порта, може да влезат тие, да зазвонат, да видат дали тука или не. Политички процес е овој, наметнат, исто како на неговиот прадедо што му се беше наметнато сето, измислици. Не му се плаши ни тој, ни јас, ни никој не му се плаши фамилијата, така да ние стоиме на тоа и ќе бидеме први во сите редови за Македонија.